Пловдивски крилја как да си метнех и в наши страни да си прелетнех, реченица позната на сите. Луѓето имаат доста интересни и разни хоби. Од секогаш луѓето сонувале да си вивнат во облаците и да лебдат како птиците. Такво слично хоби има кирогиноски, параглайдерството. Добар ден. Добар ден. Што представува параглайдерството? Параглайдерството пред се е спорт. Сите велат дека е опасен спорт, но јас мислам дека не е опасен спорт. Параглайдерството е опасен спорт онолку колку што сака самиот пилот. Иначе параглайдеристите се нарекуваме пилоти, бидејќи сепак ние летаме. Параглайдерството е еден млад спорт, околу 30-тина години. Почетоците се во крајот на 80-тите години, од минатиот век, значи околу 30-тина години. Е како нов спорт во светот. Во Македонија е пристигнат негде во 91-а и 2-а година, значи ние сме како Македонија од почетоков во тој спорт. Представува едно задоволство, едно ново искуство, кое тешко може да се опише, кое треба да се доживее. Колку години се занимавате со параглайдерство? Со параглайдерство како пилот на параглайдер сум 22 години, а иначе сум 25-6 години присутен во параглайдерството, пред тоа како соработник на Делта клуб, сегашниот Skyriders од Прилеп. Дали параглайдерството може да биде само може да биде бизнес или само како хоби? Па се почнува како хоби, но понатака можно е да се заработат некои пари, не големи пари, али можно е да се заработат. Во последно време имаме доста групи кои доаѓаат, ќе се за активен туризам и тука ние го најдуваме нашиот комерцијален ефект. Конкретно во Охрид се летат доста тандем параглайдери, популарно во светот. Во луден исподрема ние би било каде во светот. Цените не се како кајниф и затоа ние ги летаме туристите во тандем со нас и тоа е комерцијалата што ја работиме најмногу во овој момент. Дали е скап и опасен спорт? Не би рекол дека е скап спорт, може би почетната инвестиција за половен параглайдер околу 1500 евра, која трае 3 години, многу поевтино од скијањето. Многу поевтино од скијањето. Луѓето мислат дека е скап, бидејќи не се запознаени конкретно со параглайдерството. Мислам дека не е скап спорт, а за опасен ви кажав. Опасен е онолку колку што сака пилотот. Значи, не можеме ние да одиме против природата, бидејќи секој што пробал да се бори против природата, изгубил. Така исто и ние, ако денот не е за летање, значи треба да чекаме следниот ден или следната прилика која ќе можеме да полетаме и да излетаме и за да видиме сигурно. Пред се, сигурноста ни е пред се, не сакаме да ја предизвикуваме природата и затоа е сигурен онолку колку што сака пилотот. И опасен онолку колку што сака пилотот. Се ова ли интерес за овој спорт кај младите? Па интерес има доста, но финансиските можности во Македонија знаеме какви се и луѓето прво мало многу пари, многу скапо. Знаеме колкави ни се примањата во Македонија, а интерес има доста. Ние комерцијалниот дел го работиме во Охрид, на пример, 80% од нашите патници се странски туристи. И затоа има интерес, ама некои можат, некои не можат и така. Сепак имаме неколку членови од нашиот град, неколку нови членови секоја година од млади, од нови пилоти. Погодна ли е нашата земја за овој спорт? Ба, видете, со параглайдерството е еден од спортовите со кои можете да се да го практикувате било каде во светот и на било кое место и во рамнини. Ако нема планина се води со винч. Али Македонија моментално е доста атрактивна дестинација за параглайдерството, бидејќи како земја не сме многу скапи. Значи храната, сместувањето во Македонија е
доста ефтина, а стартовите не се приватни, не се наплаќаат, може да се слета било каде, додека во западно и во Европа, мораш да полеташ на одредено место и да слеташ на одредено место. Сето тоа се наплаќа, а кај нас е сето слободно и е доста атрактивна Македонија во тој поглед. Посебно Крушево, значи во последниве неколку години годишно во Крушево идат околу 3.500, 4.000, 3.000, зависи која година како. Странски пилоти готови кои летаат во Крушево ги прават нивните државни првенства, правиме доста меѓународни надпревари во Крушево. Значи, Крушево како Крушево е доста интересно за крос-кантри летање, тоа е летање во далечина. За туристичко летање е Охрид, исто и за акробатско летање во Охрид. Значи, Македонија во секој случај е моментално една од топ дестинациите во Европа за параглайдерство. Баш сега имаше една статија, Македонија е во 20, Крушево последно е во 27-те најдобри топ дестинации во светот за параглайдерство. Кој терен или место ви е омилен за летање? Место омилено за летање ми е секаде каде што можам да летам. Значи, пред се ми е летање, тоа после место. Значи, секое место има своја убавина и два пати ист лет до сега ми се нема повторено. На исто место може би сум летал 100 пати, ама сепак летот е различен. Пред се треба да биде летот добар, па после да биде местото. Лично јас, ако би требало да се одредам за едно место, би се одредил за нашата Галичица, прекрасна, прекрасен видик, видик на двете езера. Сепак би се одредил за Галичица, ако мора веќе да се одлучувам за некоја место на светите. Каква е соработката со другите актери во обшеството? Дали има соработка со невладините, локалната самоуправа? Соработките се продлабочуваат се повеќе и повеќе, бидејќи сите си го бараме своето место под сонцето и во секој случај мора да соработуваме. Конкретно ние, нашиот клуб Skyriders, има многу добра соработка со локалната самоуправа, па потоа со невладините организации, значи учествуваме ние во нивните активности, тие учествуваат во нашите активности. УСАИД, например, имавме многу добра соработка со УСАИД, ни помогнае да добиеме неколку метеоролошки станици со помош на нивните проекти. Со АКТИС имаме исто така добра соработка. Значи, соработката во секој случај постои. Во последниот период силно расте популярноста на активниот туризам. Дали Македонија има капацитет за услужни компании за активен туризам? Значи, пред малку спомнав, кога ме прашавте дали Македонија е атрактивна за параглайдерството, го спомнав тоа дека се повеќе и повеќе расте интересот за активниот туризам, а ние сме дел од тој активен туризам како параглайдеристи. Значи, доаѓаат готови, спремни пилоти, кои сакаат, на кои им е доста да летаат само во нивното населено место и сакаат негде друга дестинација во светот. Македонија, како што кажав, пред се со храната, со пристапноста на терените, со нашата гостопримливост како луѓе. Македонците се познати како доста гостопримливи луѓе, значи кога некој странец ќе слета во некој од нашите околни села, одма домаќинот го вика, па на една жолта, па на една ракија, па на лупеница, па на кафе, па на сите тие работи, сето тоа е за нив ново и интересно, бидејќи тие го немаат, тоа не се случува во Европа. Интересна е Македонија, има капацитети. Што би им препорачале на нашите гледачи? Па би им препорачал да дојдат да пробаат, ако пред се првиот пат секако оди во тандем летањето, да видат дали тоа е тоа што тие го замислувале дека е летање, а понатаму ако сакаат да продолжат. Значи, спортот не е опасен, после 22 години се уште сум истиот,
со мал 122 години повеќе, не сум истиот, али сепак здравствено и психички и физички, значи граници нема. Од 16 до 106. Ви благодарам, господине. Тоа беше се.